Јас сум Катерина Ивановска, совесен посетител на Зоолошката градина. Ги учам најмладите да не ги хранат животните со пуканки, чипс, смоки и со друга нездрава храна која влијае лошо врз нивното здравје. Најдобрата забава која што може да им ја направите на вашите деца за време на викенд е да ги однесете во зоолошка градина. Но има нешто ново, во зоолошката градина конечно ни дојдоа двата слона. Донесете ги вашите деца да се радуваат, но не заборавајте да им кажете дека животните имаат свој начин на исхрана и дека не се хранат со било што. Затоа не ги хранете со смоки, чипсови, пуканки. Уживајте во Европската зоолошка градина во Скопје. Здраво! Јас сум Вера Мештировиќ и сум совесен посетител на Скопје Зоо. Нездравата храна може да биде губна за нашите животни, затоа ајде да ги храниме здраво, ајде да бидеме совесни заедно посетители на Скопје Зоо. Се гледаме во Скопје Зоо. Поздрав! Здраво, јас сум диџеј Панче од ДНК и сум совесен посетител на зоолошката градина. Секако дека ги учам и моите деца дека не треба да ги храниме животните со смоки, пуканки, чипс и друга нездрава храна која штетно влијае врз нивното здравје. Да покажеме љубов кон животните, а зашто да не ја направиме и нашата зоолошка најдобра на Балканот, па и пошироко. За здрави и среќни животни. Поздрав! Јас сум Тамара Тодевска и сум совесен посетител на зоолошката градина во Скопје. Ја учам мојата ќерка Хана да не ги рани со разни глупости како смоки, чипсови и така натаму, затоа што се штетни за нивното здравје. Да им дадеме љубов на животните. Во неколку секунди сакам да ја поддржам кампањата за здрави и среќни животни. Тоа значи дека секогаш кога одите во зоолошка градина треба да ги слушате препораките на зоокиперите и секако да ги следите правилата кои ви се испишани на самиот влез од зоолошката градина. За да имаме здрави и среќни животни, треба да разбереме еднаш за секогаш дека животните ги хранат само и исклучиво зоокиперите. Вашите смоки, пуканки, грисини, сендвичи и сѐ она што ви се наоѓа во ранец додека ја шетате зоолошката градина е исклучителна штетна храна за животните кои имате шанса да ги гледате тука. Затоа, вие возрасни треба да им бидете пример на вашите деца, заради тоа што зоокултурата е итекако важен дел во воспитувањето на најмалите. Јас сум Мија Костова и ја поддржувам кампањата за здрави и среќни животни. Се гледаме во зоолошка.